имаха пригодна свеченост синоќа делчевската деветолетка Свети Климент Охридски ја додели наградата на првенецот на генерацијата, како и наградите за најдобрите ученици кои постигнаа најдобри резултати на државните натпревари во изминатата учебна година. На настанот присуствуваше целокупниот наставен кадар, а учениците за присутните родители подготвија богата музичка програма, изведена од училишниот хор под водство на своите ментори. Секоја учебна година нашето училиште Свети Климент Охридски заокружува со пригодна свеченост на учениците и наставниците и со доделување награди на најдобрите ученици. Така и оваа учебна година, ова е вечерта кога нашето училиште ќе ја заврши оваа учебна година со точки, музички точки кои што ги спремија нашите ученици заедно со нивните наставници. Оваа вечер ќе ги наградиме и 9 државни надпревари, 9 ученици кои што донесоа места од државни надпревари оваа учебна година и секако ќе го прогласиме првенецот на генерацијата за оваа учебна година. За првенецот на генерацијата, ученичката Бојана Трајковск, овие успеси ќе бидат поттик со исто темпо да се продолжи во средното образование, кое Трајковска планира да го продолжи во родниот град. Предизвик ми беше да учествувам на државните надпревари највеќе и успеав да учествувам на географија, на што освои втора награда и имам успешно учество на надпревар по физика. Сега си исправена пред предизвикот да го продолжи своето образование, каде ќе биде тоа? Најверојатно во средното општинско училиште Метод Димитевски Брицо и се надевам на добри резултати там. За крај на учебната година, директорката на училиштето на учениците им посака незаборавен летен распуст. Пред се им посакувам среќно детство, весело лето, топло, со многу игри и смеа и да го искористат повеќе летото за игри и смеа, а не за седење пред компјутер. Инаку за пофалба оваа учебна година и средниот успех кој го постигнаа учениците од делчевската деветолетка, успех кој годинава на крајот на учебната година изнесува 4.31.